Свадбите се меѓу најважните настани во животот на секој поединец и семејство. Посебните традиции и културата на прославување на овој посебен ден бараат внимателна подготовка и значителен буџет. Но колку навистина чини една свадба? Изгледот на невестата бара посебна грижа. Прашавме во салоните Зубавина колку чини фризура и шминка за невестата, а оттаму ни рекоа дека цените се движат од 250 до 1000 евра во зависност од салонот. Една венчаница се движи од 500 до 5000 евра, а цената зависи од материјалот и брендот. Некои невести избираат да ја изнајмат венчаницата и со тоа да ги намалат трошоците од 200 па до 1000 евра. Цената на одделото за младоженецот се движи од 200 до 2000 евра. Златото е уште еден важен елемент на свадбата. Цената на златото за невестата може да достигне и неколку илјади евра. Во просек паровите трошат од 3 па до 10 илјади евра за злато. Сакаш да куплите мај лирен, факт? Па не ми е 500 евро фила, но тоа дејрин 5000, бар сежна во тоа. 5000 евро, како што не комплет? Цела шитот може да 5000 ше, па не ми е 5000. Тоа не месаторе, месаторе. Дими е 500, 3000, бар сежна. Најголем дел од буџетот за свадба оди за ресторанот. Во просек цената по лице се движи од 15 до 40 евра, во зависност од избраното мени и понудените услуги. За свадба со 250 гости просечно се трошат околу 5000 евра. Атмосферата, пејачот и музиката се секогаш многу важни, а за ова некои пејачи со кои разговаравме, иако не сакаат да зборуваат пред камерата, ни кажаа дека цените се движат од 2 па до 5000 евра. Снимањето на најубавите спомени од свадбата е исто толку важно како и самиот ден на свадбата. Цените за услугите за снимање и фотографирање се движат од 200 па до 1500 евра. Се троши и за украсување на масата на парот, која чини околу 200 евра. Земајќи ги предвид сите главни и помали трошоци, можеме да направиме проценка дека за просечна свадба потребни се околу 15.000 евра.